Втор петок празни тезги во Штип, гужва само кај тезгата на Чичко Рада од Лакавица. Иако и овој петок пазарот беше речиси празен, тој вели денес му е најдобриот денот кога продава на пазарот, бидејќи сите што дојдоа купуваа исклучливо од неговата тезга. Вели 200 парчиња марула од утрово веќе ја нема, а нагло се купува и морков и цвекло како да е последен петок. Причината, ја мислам дека денеска ми е најдобар петок од кога постојам тука на пазарот. Значи, задоволен? Задоволен, неверојатно. Е, метла, нема ништо. Значи, само 150 кила спанаќ продадеме. Имаме марула исто да, околу 110 вреќи по 20, 200 марули. Морков, јагнец, нема ништо. Значи, јас сум денеска еден од подобрите петоци. Што бараат граѓаните најмногу? Денеска се троши многу морково, цвеклото и марулата и спанаќот. Највеќе. Цените се исто како претходниот петок. Марулата ти е 40 денара од парче, спанаќот 100, сега, спанаќот 100 денара, моркова 50, 60 и 70, селерото е 100 денара и блитвата е 40 парче. Граѓаните кои што ги затекнавме на пазарот велат цените не се скапи, ама купуваат само најнеопходното, бидејќи доволно производи им останало од празниците. Мандарини и влечки. Исто. 200. Мандарините 50. Исплатливо ли е за вас, пензионери? Исплатливо. Не се ефтини, се супер. За нашите пензии супер. Па, комај се имам од тоа дома и нема потреба да купувам. Работам си, садам си. А празниците останале? Е, како не останало, остана. Што си купивте вие? Компири само. Ај. Скапо. Не, не, не. За мене не. Цените се? Е, па, исто како и онај пат, ај. Иако денеска тезгите беа речиси без продавачи, сепак и овој петок најбарани беа мандарините и кивите, а потоа цвеклото, морковот и зелените салати. Беа барани и костените и оревите, од јаткастите плодови.